конкретизирано ова веднаш. Бидејќи, како што прочита колешката Фаница, во Законот за инспекциски надзор, тоа веднаш, замислете, е проследено со 10 дена. 10 дена во правото, ама врска нема со веднаш. Веднаш би било по веднаш да стои 24 часа, 48 часа, ете, видовме, дури имаше и 72 часа, што е далеку од веднаш, а замислете 10 дена. Имено ова решение, и затоа ме чуди правниците во Министерството како не го виделе, веднаш по дознавањето за причината за вонреден инспекциски надзор. Извинете, а како ќе го утврдите критичниот момент на дознавањето на причината? Молам? Па нема да пријави веднаш. Значи, не зборуваме, колешке, за рокови. Веднаш не може да го врзувате со пријава, дознавање. Треба да ставите овде веднаш, но најдоцна 24 или 48 часа или така. Зашто иначе повторно ќе оставиме простор за манипулирање околу моментот на дознавањето и околу поднесувањето, што викате, на пријавата. Оти не мора веднаш да ја доставите пријавата. Не се прави тоа. Понекогаш. Значи, ако има рок, би гласала веднаш или најдоцна, тогаш и тогаш, зашто тогаш е тоа нешто специфично. Еве, ве потсетувам, вчера или завчера имавме сличен случај со еден ужасен закон, што за среќа не знам каде заврши, го повлековте или што направивте, не знам. Значи, ако ставите конкретни некој рок за тоа веднаш, а најдоцна тогаш и тогаш, тогаш би можела да гласам, иначе нема таква.